Александар Василевски нинджа бил во седиштето на ВМРО ДПМН вечерта на 27 април, а не попладнето пред да се случи собраницкиот упад како што сведочеше. До ваков заклучок дошол вештак од Мирослав Котевски, кој ги анализирал телефонските броеви и контактите на нинджа. Прв пат и единствен пат на базната станица на ВМРО е прикачен во 22 часот и 18 минути на 27 април. Во 18 часот и 57 минути тој се регистрира на базната станица на Дом на Арма. А по краток период се регистрира на зградата на Ивана, се движел северно од собранието. Потоа бил регистриран кај работнички дом, се движел во реонот на Жена парк Борец, изјави Котевски. Василевски, кој еден од 16 мината обвинети за упадот, сведочејќи пред судот во јуни годинава, рече дека на 27 април 2017 во седиштето на ВМРО ДПМН е дошол во 18 часот и 3 минути и слушнал како се издаваат наредби од страна на обвинетите за упадот во собранието. Котевски исто така објави дека нинджа имал еден неуспешен обид за комуникација со Спиро Ристовски. Имало само појдовен повик, но не и остварена комуникација, поточно Ристовски не одговорил. Со ова вештачење ние докажуваме и потврдуваме дека лицето Александар Василевски нинджа во времето за кое тврди дека бил во седиштето на ВМРО, а тоа е некаде од 17:30 до 18:30 часот, според движењето на двата негови телефонски броеви за кои се тврди дека ги поседувал, воопшто не бил во тој период во близина или во седиштето на политичката партија ВМРО. Наспроти ова, обвинителката Вилма Русковска порочиштето рече дека одбраната не успеала да докаже дека нинджа не бил во седиштето на ВМРО ДПМН. Едниот телефон бил исклучен некаде од после 16 часот, а уклучен после 22 часот. А другиот телефон е исклучен некаде после 18 часот и исто така и тој е вклучен некаде после 22 часот. Според листинзите кои обвинителството ги прибави од мобилните оператори. Иако бил повикан лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски, не дојде да сведочи на рочиштето за 27 април. Од судот соопштија дека тој го одложил сведочењето поради приватни причини, а дека бил спречен да присуствува поради однапред закажани обврски, потврди и од партијата. На рочиштето сведочеа поранешниот скопски градоначалник Коце Трајановски и председателот на градскиот комитет на ВМРО ДПМН Владимир Неловски, кој во 2017 беше председател на УМС. И двајцата тврдат дека партијата немала учество во протестите на Зазедничка Македонија. Следното рочиште, кое е закажано за 25 декември, обвинетиот Спиро Ристовски ќе го дочека на слобода, поради тоа што судот пред два дена го ослободи од куќен притвор и му определи поблаги мерки за предпазливост.